Уште еден запален автомобил во Штип, трет за помалку од два месеци. На 16 декември 2024 година, околу 5 часот, во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека на улица Сремски фронт во Штип настанал пожар во патничко возило Сеат Леон со штипски регистерски ознаки, сопственост на ЗКК, 34 години, од Штип. Пожарот бил изгаснат од екипа на територијалната противпожарна единица Штип, а повредени лица нема. Увид ќе се врши во текот на денот. За само 11 месеци опожарени се 71 возило во повеќе градови низ државата, информира на почетокот од месец декември од Министерството за внатрешни работи. Во периодот од 1 јануари заклучно со 3 декември 2024 година регистрирани се вкупно 71 кривично правен настан поврзан со опожарување на патнички возила. Гледано по подрачја, во Скопје биле опожарени 44 возила, осум во Битола, седум во Охрид, три во Куманово, по два во Велес, Штип и Тетово.